Серија земјотреси го вознемирија југоистокот првите два дена од новата година. Синоќа од 23 часот и 13 минути до утрото до 7 часот и 50 минути. Регистрирани се вкупно девет земјотреси, од кои најсилниот е почувствуван утрото во 5 часот и 24 минути, со јачина од 5,1 степени по Рихтер. Епицентарот на земјотресите е во Северна Грција, 9 километри источно од Стар Дојран, а 7 километри северно од грчкото село Дросатон. Граѓаните од регионот велат дека земјотресот ги разбудил и исплашил. А вчера исто у 11:30 и синоќа у 5:20. Ве разбуди, ве вознемири? Да, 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 да. Има ли некаде штета, сте слушнале или не? Не, не сум чула тоа. Почувствувахме ги. Ве вознемирија? Малце. Не бегаме ние, ама после не заспахме. После 5:30, колку беше? Да, па толку беше. Да, и кај 11, да, да, и кај 11 саат. Викам, земјотрес, вика, не. Викам, мора, вика, страх ме е, вика. И така. И утрово? Утрово, да, тај беше. Три пати. Така. Имаше ли некаде штети, некои напукнувања? Не сум гледал, не знам. Никој не излезе там кај нас на Не излезе никој. Мирно беше, сите спија. За сега нема пријави за поголеми штети од серијата земјотреси. На социјалните мрежи граѓаните од Дојранско и околината споделуваат фотографии од пукнатини, особено кај постари објекти. Земјотресот е почувствуван и во Дојран, Богданци, Гевгелија и Струмица.